Во рамки на проектот „Учи паметно, работи стручно“ на Министерството за образование и наука се одржа отворен ден промоција на стручното образование на кумановските средни училишта „Киро Бурнас“ и „Перо Наков“. Во дворовите на овие училишта беа поставени пунктови на кои учениците кои завршуваат основно образование можеа да се запознаат со стручните профили, а беа изложени и продукти на различни компании, кај кои во иднина ќе може да се посетува обука. Во земјоделското училиште „Киро Бурнас“ е планирано да се запишат 397 ученици во 13 паралелки. Тие ќе можат да се одлучат за четири струки, односно земјоделско-ветеринарна, машинска, хемиско-технолошка и лични услуги. Во нашето училиште оваа учебна година ќе имаме можност, планираме да запишеме пет паралелки дуално образование. Новина уште во нашето училиште е што оваа година ќе воведеме еден нов профил, а тоа е профилот каросериски механичар од машинска струка. И досега нашите ученици практична настава изведуваа еден дел во училиште, еден дел во компаниите, но со воведување на дуалното образование се надеваме дека многу повеќе ќе постигнеме и ќе дадеме поголем акцент на практичната настава, затоа што се зголемува бројот на часови по практична настава и престојот на учениците во компаниите. Од ова училиште се надеваат дека голем број ученици ќе одлучат кај нив да продолжат образование, бидејќи располагаат и со соодветна опрема, капацитет, ресурси, стручен наставен кадар. Во средното училиште „Перо Наков“ во следната учебна година е предвидено да се запишат 508 ученици. Ова училиште нуди три струки и дисперзирана паралелка на спортска академија, одсек кошарка. Првата струка е економија, право и трговија, каде што нудиме профили економски техничар и бизнис администратор. Новитетот оваа година е што нудиме во профилот економски техничар и дуална паралелка, каде што учениците ќе имаат можност практичната настава да ја реализираат во компаниите од градот. Во секторот текстил, кожа и слични производи ги нудиме следниве профили, односно техничар за изработка на облека, техничар за дизајн на облека, техничар за моделирање на облека, како и техничар за изработка на обувки и техничар за моделирање на обувки. Со тоа што како комбинирана паралелка од овој сектор нудиме техничар за изработка на облека и техничар за обувки, дуална паралелка, и каде што учениците ќе можат практичната настава да ја изведуваат во нашите компании во градот. Од уметничкото образование како трета струка го нудиме профилот графички дизајнер. На отворениот ден присуствуваше и градоначалникот на Куманово, кој ја поздрави иницијативата да се врати стручната едукација во текот на средното образование. Со промоција на овој проект, ние ќе добиеме можност да нашите деца ги оспособиме да работат стручно во делот на постоечките капацитети на малото, микро, средно стопанство во нашиот град, бидејќи општината има за цел да развива и отвара нови индустриски зони, каде што во самите индустриски зони потенцијалните инвеститори би имале потреба од ваков стручен и образовен кадар. Учениците кои што ќе се запишат на ваков тип дуална настава ќе добиваат стипендија 9 месеци по 3500 денари.